Земјоделците да не чекаат последниот ден за апликација за пари од новата ИПАРД 2 програма. Парите се веќе обезбедени, но ќе се интервенира и со готови проекти за апликација. Поволностите кои ги нуди новата програма овозможува поголема финансиско ослободување на буџетот на сите земјоделци. Имено со оваа програма, сите земјоделци кои ќе аплицираат за поддршка во руралниот развој, механизацијата и изградбата на нови сточни фарми, ќе имаат грант од 60 одсто од целата сума. Доаѓаат да аплицираат, тие се европски пари, доколку ги бидеме умни да ги искористиме тие пари, ќе биде доброто за Република Македонија и за нашиот земјоделец. Староста на нашите трактори ја знаеме, и сите индивидуални земјоделци кои што ќе конкурираат и ги комплетираат комплетно сите документи, ќе бидат во исти момент известни дека дали ќе добијат или не добиваат. 10 милиони евра овој пат им стојат на располагање на земјоделците и земјоделските стопанства од првиот оглас за програмата. За користење финансиски средства од инструментот за предпристапна помош за рурален развој од Европската Унија може да аплицираат земјоделците и земјоделските стопанства кои се регистрирани во единствениот регистар на земјоделските стопанства. Крајниот рок за поднесување на барањата е 23 јуни годинава.